Веќе официјално имаме три шампиони во Третата македонска фудбалска лига. Остануваат уште во два региони да бидат прогласени шампионите. Екипата на Слога Виница во недела ќе го подигне шампионскиот пехар во Третата македонска фудбалска лига Исток. Тимот на штипскиот стратег Емил Грнев против Карбинци го игра последниот домашен натпревар. Шкендија Рачиново претходно стана шампион во Третата македонска фудбалска лига Север, а во Трета лига Запад шампион стана ланскиот второлигаш Тетекс од Тетово. Пред прогласување на шампион во Третата фудбалска лига Југозапад е екипата на Преспа од Ресен, а најнеизвесно е во Трета лига Југ, каде шампион треба да биде Големо Коњери. Речиси сигурно дека Осогово ќе игра бараш за опстанок во Втората македонска фудбалска лига, па на тој начин ги имаме сите екипи кои ќе играат во баражот за Втората фудбалска лига. Тоа се екипите на Слога Виница, Шкендија од Рачиново, Тетекс, Преспа, Големо Коњери и Осогово како второлигаш. Сезоната во Првата, Втората и Третата фудбалска лига ќе се комплетира до 18 мај, а потоа ќе останат да се одиграат баражите, со што ќе се спушти завесата за сезона 2024-2025.